Премиерот Христијан Мицкоски и градоначалникот на Штип Иван Јорданов денеска го означија почетокот на изградбата, покривање на спортскиот центар Джексон. Изминатата година по неколку консултации, како и во комуникација со спортистите и спортските работници, изработивме проект кој беше основа за да денес се постави камен темелник на спортскиот центар Джексон. Што ќе добие Штип со новиот објект Джексон? Со реализација на овој проект, Штипјани конечно ќе добијат современа спортска сала со намена за повеќе спортови како и настани. Проектот предвидува Джексон како култно место да прерасте во затворен спортски центар со капацитет од 1000 гледачи, како и опрема и содржини кои што ќе го претворат овој објект во модерен за сегашните и за идните генерации. Вредноста на овој проект е 90 милиони денари, а според Јорданов, парите се обезбедени на следниот начин. Благодарение на заложбите на председателот на владата на Република Македонија Христијан Мицкоски, како и на поднесениот и изгласаниот амандман од страна на партнеричката група на ВМРО-ДПМН, предводена од нашиот сограѓанин Никола Мицевски, се поднесе и се изгласа амандман со кој што се одобрија средства во износ од 90 милиони денари за изградба на овој спортски храм. Премиерот Мицкоски, градоначалникот Јорданов, шефот на пратеничката група Никола Мицески и пратеникот Душко Иванов беа и на увид во градежните активности на заштип капиталниот проект Булеварот Партизанска, кој сообраќајно се модернизира и треба да ги спои Штип и населбата Баби.